Значи, Бугарија може што сака да каже. Во Македонија постои востановена процедура, законска процедура во која што се констатира колку Бугари има или колку било која друга националност има во Македонија. И врз основа на таа востановена законска процедура во која што се констатира колку од која националност има, добиваат националностите одредени посебни права за малцинства. Тоа се вика попис. Ако на попис има 3560 Бугари во Македонија, има 3560 Бугари во Македонија. Без разлика што вика Бугарија. Може да каже Бугарија 16 милиони има во Македонија. Добро, и си изборат, значи, на пример, ние викаме дека у Егејска Македонија до Солун има 4 милиона македонци. И шо? Менува тоа, менува нешто тоа во Грција? Не. Исто и кај нас. Кај нас постои закон и вика посебни права добиваат малцинства кои што на референдум се над 21%. Ако не сте над 21%, нема посебни права. Има нормални права. Што не ви е јасно околу тоа?